Програмата за изградба и одржување на општински патишта и улици во општина Кочани за 2016 година е изработена врз основа на барањата и потребите на граѓаните, како и на реалните очекувања на можни финансиски средства од Агенцијата за државни патишта, од буџетот на општина Кочани, од Светска банка за обнова и развој и од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој. Најголем дел од средствата за оваа намена во износ од 48 милиони и 950 илјади денари, општината планира да бидат сопствени средства приберени по основ на наплата на надоместок за уредување на градежно земјиште и продажба на градежно земјиште. Планирани се и средства од 4 милиони и 500 илјади денари, како и годишни финансиски средства од Агенцијата за државни патишта. Општината за тековно инвестиционо одржување на општинските патишта и улици планира да потроши 1 милион и 700 илјади денари, а за зимско одржување 2 милиони денари. Во делот на изградбата и реконструкцијата на улици во 2016 година ќе се реконструираат улиците Доктор Николиќ, Страшо Арбапче, Стамен Манов, а асфалт ќе добие и улицата Мородвишка епископија. За пробивање и прочистување на патиштата во рицко-планинскиот дел на осоговијата кои влегуваат во состав на општина Кочани, општината планира средства во износ од 4 милиони и 200 илјади денари, а преку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој се добиени финансиски средства за изградба на локалните патишта кон Полаки, Јастребник, Лешки и по една улица во Оризари и Нивичани.